ме е за добар ден секој ден и покрај се денес особено добар ден. Не затоа што е надвор убаво, не затоа што е среда среќен ден, туку затоа што денес ни е роден ден. Ете што убаво си изримував, каква песничка си направив. Да, токму денес пред 12 години започна ТВ Алфа да зрачи, односно да постои, особено ете песничката. Ова ќе ни биде хит денес. Се надевам дека пократко е джинглчето, да. Супер. Така што денес имаме малко една поинаква емисија, ќе вклучиме повеќе гости, пократко. Се со цел да вклучиме гости кои што секој на свој начин придонесоа Алфа телевизија да е она што е денес. И нормално дека со оглед на тоа што сме од забавната сфера, дека ќе вклучиме човек кој што е од првиот ден на Алфа телевизија во забавната редакција, односно ќе вклучиме првата водителка на Алфа телевизија, а тоа е Анкица Стојановска. Тога Стојановска, сега со уште едно презиме, така? Но не, не... Здраво, Анкица. Анкица, инако да им кажам на... Здраво, така е. Инако да им кажам на гледачите дека во моментов е на одмор, ама со оглед на тоа што сме ние досадни и упорни, нема спас од нас. Анкица, среќен роден ден! Среќен роден ден и на тебе, Искра, и на сите вработени во ТВ Алфа. Секако ќе ве поздравам, како што ти знаеш да кажеш, прво сите колеги, потоа и НАСА центарот кои мора што зад камерите и даваат максимална поддршка. И ги поздравам колегите од сите редакции и оние кои што се од првиот ден во ТВ Алфа, не секако и оние кои што дополнително се вклучуваа во тимот, а ние секогаш бевме расположени за да ги пречекаме ново дојденците, да им посакаме топло добри дојде, оние кои што го имаат првото работно телевизиско искуство да ги наслушиме кон телевизијата и што се вели онака да им ја всадиме онаа љубов кон медиумот. Така е, пред 12 години Алфа телевизија започна да зрачи во етерот и токму со една попладневна емисија, се викаше Куртик. Имав таа чест заедно со колегат Иван Лазаров, кој сега работи во пишан медиум, за жал, не е во телевизија, иако неколку пати добивал понуди со да се врати повторно во телевизијата, започнавме токму со Куртик и со Алфа телевизија. Телевизија која што пред 12 години апсолутно ги промени стандардите во македонскиот етер, првенствено од онаа техничка гледна точка, затоа што започнавме да работиме со навистина врвна технологија, со врвна опрема која и ден денес успешно не служи. Бевме телевизија која што многу внимаваше на естетиката, на убавите студија. Да не не сватат погрешно, да не, да го... Анкица, да не не сватат погрешно гледачите. Слушам. Не, истата опрема од пред 12 години ја имаме, нели, модернизирано плюс. Да. Апсолутно, но голем дел од таа опрема си уште не служи, тоа сакав да кажам, да, затоа што тогаш беше она најнова технологија која што ја искористивме во телевизијата. Анкица, ај врати не на тој ден пред точно 12 години, прво какво беше твоето чувство? Како беше моето чувство? Извини, морав да намалам глас, да. Марко го оптирете телевизора тука, ќе гледа мајка му на телевизија и пушти глас. Повтори го прашањето, само извини. Да почнеме од твоето чувство пред 12 години како беше, затоа што иако тебе не ти беше прв телевизиски настап тоа, но сепак официјално да се отвори нова телевизија, прва емисија, можам да замислам каква паника било тоа, така? Па имаше, да речеме, големи подготовки. Веќе јас дојдов во редакција која што беше подготвена. Направив трансфер во тој период од А1, кога беше актуелна емисијата Ексклузив и секако дојдов во Алфа телевизија за подобри услови, нормално. Навистина бевме голема екипа. Сега ќе зборувам конкретно за забавна контактната редакција која што броеше отприлика повеќе од 15 членови во екипата. Дел од нив беа веќе етаблирани имења телевизиски, дел беа сосема нови и го изучуваа новинарството во тој период и навистина бевме една силна и убава екипа. Одговорноста беше огромна, затоа што требаше да им се посака добар ден секој ден на гледачите пред 20 години и требаше да се отвори телевизијата. Навистина имав голема одговорност, имав трема, секако, на одговорна трема која секој од нас ја
има и со таа љубов, со тој ентузијазам, со таа енергија, ева 12 години сум дел од тимот на Алфа телевизија и искрено ја сакам телевизијата како своја. Знаеш како поминуваат годините, сите имаме по некои понуди со некои други телевизии, голем дел од колегите ги има листата, но кога си го сакаш тимот, кога си ја сакаш телевизијата, кога сакаш да патуваш до Визбегово секој дневно од понеделник до петок, па дури и за време на викенди, меѓуградска енергија, како да кажам. Да, да. Половина час од дома до работа, а понекогаш кога ќе патат гушвите и знае многу подолго. Повеќе. Кажи ми, памтиш се секој момент од првата емисија, го памтиш? Секој, памтам дека имавме навистина многу музички гости. Кој бе ти е? Подршка од па Владо Јаневски, Калиопи, Синтезис. Па сите сте ги собрале вие? Спортисти. Па да. Големите музички имиња, навистина, беа дел од првата емисија на Пуртик, беа дел од отварањето, од големото отворање на Алфа телевизија и навистина имавме една убава, позитивна емисија. И навистина едно убаво студио, во истото студио каде што ти во моментов ја правиш емисијата нормална, од другата страна, по тој големиот дел, токму таму на една фантастична сценографија започна Алфа телевизија. И што е она Анкица што те задржа на овој медиум 12 години? Љубовта кон медиумот, пред се, љубовта кон телевизијата, она слобода во начинот на изразувањето, на подготвувањето на емисиите, голем број на проекти кои што ги имавме и секако она колегијалност која што се уште има во телевизијата. Она дружење, кога имаме прослави, кога имаме родиндани, навистина знаеме одлично да се забавуваме. Ова година малку кога... потешко поради короната. Е, да. Да. Така, ќе има подобри времења секако. Знаеш како? Кога си со некој подолг временски период, кога си со тим кој што навистина го сакаш се почитувате, кога има убава работна клима, не дека немало и лоши времења во телевизијата, но сето тоа се надминува кога имаш одлични колеги. Затоа уште еднаш ќе ги поздравам сите колеги, не само оние кои што се појавуваат пред екраните, затоа што телевизијата е тимска работа. Да. Така, ќе ги поздравам сите, почнувајќи од луѓето во режија, ќе ги поздравам луѓето во монтаж, луѓето од спортска, од информативна редакција, од забавна редакција, од културна редакција, оние кои што преведуваат од филмска и така натаму, навистина има повеќе редакции во телевизијата и многумина кои што се зад камерите и кои вложуваат многу за оно што се вели готов производ и оно што се вели ние што го гледаме на телевизија. Ќе ги поздравам повеќе од 130 вработени во ТВ Алфа кои што денеска го празнуваат овој ден. Како што кажав, има голем дел од нив кои што работат во првиот ден, голем дел од колегите ја напуштија, се заминаа од телевизијата, ќе ги поздравам, но им посакавме и навистина топло добри дојде на оние новите кои што дојдаа во телевизијата. Ова и денес, тој тренд, да не се чудиш што ти игра вака, не знам дали слушаш, дека хит денеска ни е роден ден, е денот што го чекаме, така што во позадина како фон го пуштаме. Да не помислиш дека ти правам така, нешто. Така, само една работа. И само една работа која што изумив да кажам е многу битна. Ке ги поздравам сите гледачи на ТВ Алфа. Сите оние кои што редовно не следат и се вубаци како во сите контактни емисии. Ја чув утро во Лила која ме поздрави во утринската програма. Јас ке кажам дека и веќе ја поздравам и Славица и тетка Фимка која беше моја редовна гледачки во Ајден и на првата емисија точно на 12-ти, точно на 3-ти, на денешен ден, пред 12 години, се јави во емисија за да ме поздрави и ќе кажам 12 години ја следи истата телевизија и се јавува буквално кај сите колишки, кај сите колеги. Да, рече ти, денес го славиме ние 130 отприлика вработени што сме овде, но искрено се надевам дека и за овие гледачи, и за други што ги спомнати, и ним денес дека им е празник, така? Така е, апсолутно. И на убав ден започна да зрачи телевизијата во Итерот. Денеска сите елени го прославуваат своето име, вечно име, затоа што навистина на убав празничен ден започна телевизијата. Срекно и вечно име на сите кои што се го слават своето имендан.
Како ти денес во домашна атмосфера ќе го прославиш роденденот, освен што вака се вклучивме официјално? Затоа што слушаме некои гласчиња во позадина, да. Така, со Ива и со Марко, со Пици и Винца. И со подготовка, бидејќи утре треба да имаме тестирање, моите близначиња се првачиња. Па, ета и со подготовка за тестирањето за првиот училишен ден. Така што спомена, да, сум на одмор, овие динови сум посветена на моите дичиња и гледам ов. Секако, ви посакувам среќа за утре. Благодарам. Исто така и ќе им посакам среќа на сите првачиња. Ќе им посакам среќа на сите колеги и на сите гледачи на ТВ Алфа. Благодарам што ми се јави и што ви тикна, дека првата емисија која што започна да зрачи во Итерот беше Пуртик и ја бев првата водителка, така ми рекоа, да. Анкица, многу... Не ти изглажала така? Не ми излажале. Анкица, многу ти благодарам на ова твое вклучување. Те оставам да си се вратиш на твоите дечиња. Ние сега, еве, таман и тебе да ти кажам, во чиј дом ќе одиме сега? Одиме да ја посетиме Ивана. Да. Одлично. Да, има нешто многу битно и важно да ви кажа. Има, да. Да, ама јас ќе видам таа што ќе издадам прво. Една ексклузива мала си имаме за нашата Ивана. Ти благодарам, Анкица. Извини што морам да те исклучам за да ја вклучам Ивана. Така си оди тоа. Многу ми е непријатно кога вака морам некого да исклучам, ама што да правам, поинаку не може. Додека ја барам Ивана, може песничката уште еднаш да си ја чуеме. И да си ги ставам очилата. Сите оние што имаат мали дечиња многу добро ја знаат оваа песна, особено што во игротеки. Јас сега ќе ја вклучам нашата Ивана. Ивана, паметите дека кога започнавме со Добар ден секој ден, си бевме двете заедно колешки. Таа беше мојата понежна, помирна, понормална половина. Меѓутоа, Ивана, морам да ви кажам дека е повлечена дома, не поради лошо, иако делумно поради корона кризава, но еве сега да издадам, затоа што нашата Ивана е во блажена состојба. Ете така, кажав. Да ја видиме Ивана и да ја зголемам, ми рекоа на цел екран. Така што веќе кажав, фала пријатно, може да се одјавиме. Готово. Сега ќе оставиме да се порадуваат малку гледачите. Нека ти е официјално, нека ти е честито, Ивана. И прво да те прашам дали си добро, односно како си. Благодарам пред се, моја мила колешке. Те пратам, иако сум овие денови веќе скоро, па можам да кажам, 2 месеци дома. Но, како и да е, одлично се чувствувам. Еве и ти им ја соопшти веста на оние наши редовни гледачи кои што континуирано не пратат. Знаат дека ете бевме своевремено нели и заедно, но спетно околу се, за жал, во оваа ситуација и поради едното детенце, но и поради нели во моментов блажена состојба сум дома, но искрено едва чекам да ова невреме помине и да дојдат малку подобри времења, се надам што поскоро, за да може повторно да бидеме заедно и да се забавуваме како претходно покрај работата и она што го правевме, имавме и многу забавни моменти, верувам ќе ги имаме уште повеќе години и среќен роден ден на нашата Алфа 12 години. Кажи ми, прво те прашам, што најмногу ти фали, ти недостасува во овие 2 месеци од овде? И изгаси го телевизорот, немај и ти како... нашите јавувачи што им кажувам, намалете го тонот на телевизорот! Да, исклучен ми е. А, добро. Исклучен ми е, се слуша нешто. Изгледа доцни тонот, така. Да. Леле, Ивана, да, ти кажав, јас тебе доволно гласно, добар ден! Ти кажав? Се слушнав кога започна, така што тоа беше доволно гласно. Доволно, да. Верувам, не само за мене. И за оние кои што следат така и давно. Кажи ми, да се навратиме на прашањето, што најмногу ти фали? Тоа е првото прашање, второто е кој? И пази што ќе кажеш. Што најмногу ми фали? Ми фали пред се работното секојдневие, заради тоа што не памтам кога последен пат имало период каде што сум седела волку време дома, впрочем немало период, што значи тоа работно секојдневие, дружењето со колегите, дружењето со гледачите, пред се завршување на работата и оно што е во тој професионален дел, искрено ми фали, бидејќи тогаш имаш некое темпо секојдневно,
ти тече времето и побрзо и по-квалитетно, да кажам. И тоа е оно кое што ми фали навистина, не застасува во овој период и затоа велам се надевам што поскоро дека ќе се вратиме во нормала и дека повторно во наработна секундивија, каде што јас сум јас навистина. Е, сега кажи ми кој ти фали? Кој? Пази, со едно копче исклучувам. Не можам да направам конкретно таква класификација или да кажам некој е ја, некој не. Ми фали дружбата со сите колеги, ми фали шти, се разбира, бидејќи и покрај тоа што се смени концептот, се среднувавме нормално секој ден. Ми фала останатите колешки кои што, како и секогаш, така и овој пат се навистина колегијални и во оној дел каде што требаше да бидам јас се сега, нели тие, така што ми фали се. Ми фали и дружбата со колегите и со исто така колегите и од режијата и од самата телевизија, да се видиме, се напиеме кафе, да се направиме муавети. Е, да ти кажам, имаме нов кафемат и многу убаво кафе. Е, тоа не знаеш. Да. Ве чекам да го пробам тогаш. Прва прилика кога ќе можеш, дојди со маски, ракавици, ако треба на паркинг ќе го испиеме. Ивана, да. Пред тебе вклучивме Анкица, затоа што Анкица официјално беше првата водителка која што се појави на Алфа телевизија и не наврати на денешниот ден, пред 12 години. Ти точно кога започна, кажи ми? И со што? Ја започнам, Алфа телевизија се отвори на 3 јуни, значи на денешниот ден, а ја започнав во август, некаде средината на август беше моето започнување на Алфа телевизија и беше директно вклучување во емисијата која што веќе беше започната, а тоа беше емисијата Портик. Значи јас кога дојдов во Алфа телевизија навистина бев изненадена од подготвеноста пред се на една телевизија која што пред неполни 2 месеца го имала својот старт. И ја слушав Јангица, да, одлична сценографија, голема екипа бевме тогаш, во контактно забавната редакција и бевме водителски парови. Се спримавме турбо секојдневно, бидејќи секојдневна беше емисијата, имаше многу теми, многу гости, нешто што нели знаеме сите ние кои што работиме на такви емисии дека бара многу труд, но нам не беше навистина забавно, бевме сите млади, мотивирани за работа и имавме голема поддршка и од уредници, од предпоставени, но и од оние кои што даја да бидат наши гости. И бевте сите тогаш со по едно презиме, така? Па, мислам дека бевме, да. Беше пред 12 години, да, сите бевме со по едно презиме. Ако може, кажи ми сега, кога малку е тешко прашањето, ама од сите овие 12 години да ми наброиш, три моменти. Како моменти? Или како периоди? Три нешта, периоди, моменти, што би сакала е, да се повторат, или кои што ти се најприраснати при срце од твојата досегашна работа во Алфа телевизија. Кои што се сушност во едно на некој начин и причина поради која што ти си цели 12 години на едно работно место, така? Да. Би го извела првично тој момент, стартниот момент, бидејќи до тогаш јас работев во телевизија, бидејќи во телевизија сум или со телевизијата сум запознаени со камерите уште од мојата 4-5 година, но од тогаш можам да кажам, бидејќи сериозно започнав и по завршувањето на факултетот и сето на што ми требаше за да продолжам во оваа работа, првенствено тој впечаток што го добив на самиот почеток, таа професионалност или тоа ниво на работа кое што мене навистина ми требаше за да стекнам искуство и второ бидејќи работев во една екипа или редакција која што беше броеше преку 10 новинари или водители и тој период ми е навистина во меморија и за секогаш ќе ми остане како еден добар период во Алфа. Телевизијата имала и подеми и падови или периоди во кои што имали повеќе успеси или помалку, но генерално ако се навратам наназад на сите овие 12 години, паметам само убави моменти, почнувајќи како што реков од почетниот дел, потоа како што се менувале емисиите, концепциите, делот колегите се заменувале, нови доаѓале. Јас имав еден ангажман кој што се состоеше од репортажи, имав можност, не беше дадена можност да посетам повеќе европски метрополи, туку уште едно ново искуство, каде што можев и да прошетам и да работам, и плюс на гледачите, нели да им го прикажаме сето тоа на Алфа телевизија, имале можност да го видат. И во овој, да речеме, последен дел или последните неколку години,
веќе со алфа ординација, каде што пак следно ново искуство, а тоа е медицината и сето на што можам да го научам и на крај се разбира на што започнавме со тебе Искра и што еве сте уште и нашата работа заедничка трае и верувам така ќе биде бидена. Да, со алфа ординација едно време велевме овде во телевизијата дека ти, Анкица и Жане станавте докторки. Да. Да, така ни велеа и докторите, кои што да ги прашуваме или да констатираме, веќе вие сте и во нашата професија навлезени, но секој искуство е добре дојдено и јас сум благодарна што имав можностите да го искусвам се за тоа се разбира преку телевизија. Ивана, за крај, што си посакуваш, што ни посакуваш на Алфа телевизија како роденденска желба? На Алфа телевизија како роденденска желба прво и посакувам уште долги години во творење. Посакувам што повеќе успешни луѓе, професионалци, колегијални, што е најважно, човечни луѓе, да бидат погледнато од телевизијата како што беа и досега, да имаме таа наша меѓусебна поддршка, но и поддршката од гледачите која што сме ја добивале низ годините и понатаму. Велам што многу години постоење, да имаме можност уште повеќе да се дружиме, да славиме, повеќе поводи да имаме, да бидеме објективни на времени со информации како и досега и да имаме исто така добра гледаност како и досега и верувам дека тоа ќе се остари во идина.